Здравствениот систем ќе функционира непречено, а дополнително на сето тоа во ангажирани се и дадено известување до сите јавни здравствени установи да има дополнителни екипи во приправност, ако се зголемат потребите, кои што би можеле да одговорат на евентуално зголемените потреби за давање на некаква дополнителна здравствена услуга и во однос на кадар, и во однос на простор, и во однос на опрема.